капести, добре, дойдо в тему. Видео и денеска играме. Мало голямо и средно. Са другари. Да. Айде. Ей, еве, не първа рунда. Значи ќе влечеме. Тука е нашиот другар. Първ е другарни. А, Стефан, неч. Две излеча. И то зем, айви, што зем? Едно, айде. Брат, едно, а не би дошло. Айде, айви. Ай, сега ви да не не бие. Айде, Лука. Ти. Мишо, Лука. Женски ти има предност. Точно. Е, малам големо. Мало. А я? Ама я може мало да добивам, защо има се... Айде, Лука да видим. Големо! А ти шо? Средно! Айде, средно. Ей, също за мен, също за мен. Не, не. Ей, па не може за мен. Средно е първото. Окей, значи първа рунда почнува. Се гледа кога ти ми стигне яденето. Че преш? Не дум. Еме не во първа рунда. Значи първото е... Не, мојата голема гли голема е. Гли кукава е. А мојата би... Гли кука е помала. Добре, ајде да помала. Гли кука е помала, а на Стефан средно. А на Стефан сега... Средна гли колкава е? Да покажем колкава е средната. Е, средната е скоро исто. Добре, почуваме. Три. Лука, Јована. Убаво. Кога ќе изедеме, се гледаме. Very good. Еве на нас и ние изедовме. Значи, ја бе прво, мисля, ја прво изедов. Ја втора, ја втора и Лука трета. Добре, идеме во втора рунда. Ајде, мало, средно, големо. Ајде. Ајде. Јо, Лука, Јована прва. Не, ја бе прва, сега ти прв. Не, Лука, Лука. О, да. Ајде, Лука. Лука, иде влеч. Лука со среќа, ја да ти посакаме. Лука. Мало. Средно. Ајде, јас. Сега, Јована, ма јас. Средно, најс, верно? Мало. Мало. Ај, Степан, средно, мораш средно. Мораш средно. Шото? Големо, Степан. Как никој не доби исто? Как никој не доби исто? Врекајте! Не, ама пак, ама не, не, мислев, ај, враќа. Ама мислев, никој не доби исто, као никој не доби, например, ја големо и оно. Големо, Степан, средно. Ја доби, значи, мало. Следното јадење ке е... Да видиме шо. Ја големо? Да, да стигна. Второто јадење е лимон. Лимчи сега ќе јадеме, лимчи. Јована, хајде да. Лите кој се јади лимон. Гадно? Не. Убаво. Лука, тебе? На Лука ме гадно. Така, Лука? Не, бе, кисело е многу. Супер. Ми пиши устата. Ще гледаме кога ќе го изгледаме. Кисело е! Окей, значи еве јас си изгледам. Еве ако не верувате, еве. Видеш го напред? Че јас скрој си изгледам. И ова е. Лоп е! А машки бе, значи Стефан видете шо изгледам. Нишо. А ја? Ще гледаме у трета рунда. Еве сме у трета рунда. Лука! Руна мој три почнува! Трета рунда почнува. Чекаме да влечам Стефан. Не, Јована се е прва. Она ни е прва. Ајде, Јована. Ти се јас сум првата. Леле, Јована, мижи. Ќе ти кажеме што, сакаш? Едно земи само. Ајде, па едно. Средно. Средно! Тоа е добро, еве. Средно, само на опаку ќе гледам. Еве го срмено. Лука, Лука. Малинко ја добив. И Стефа? Ај некој доле земи? Ти доби? Ти што доби? Големо! Ама како ни една шисто не доби? Ја средно, он големо, а Лука мало. Ама ни една шисто не доби, па гли, гли има вакви исти. Добро, ајде, јас ми одам. Се, се гледаме која ќе ни донесе јадење. Чао. Окей. Значи сега ќе јаде цвекло, еве на мој другар, значи гледате три цвекла, дека големо еве на мене две и на Лука мало, дека добиваме.